Уште Петко нероден, капа му скроија. По оваа народна поговорка се води градоначалникот Тони Коњановски кога најавува изградба на парк, а уште не му се решени прашањата со сопствениците на земјата. За Коњановски не се важни граѓаните и нивните права, туку она што го има замислено неговите партиски шефови, па пушти багери да копаат по приватно земјиште за кое се водат законски процедури за денационализација. Никој ниту знае дали, ниту кога, ниту како ќе завршат овие постапки. Ама Коњановски и тајфата тоа не ги интересира. Не само што не се решени имотно-правните односи на местото каде што Коњановски сака да прави парк, туку за проектот нема ниту пари. Општината допрва ќе чекала пари од меѓународни организации каде аплицирала. Ама ниту тоа не го спречи Коњановски да позира и да се слика во нивите. Тоа е старата школа на ДПМНЕ. 10 пати сликање за една иста работа за да се создаде привид дека нешто на терен мрда. А реалноста е сосема поинаква. Камче не е поместено во Битола и по 6 месеци од доаѓањето на новата локална власт, предводена од ДПМНЕ и Коњановски. Градоначалниче Коњановски, помина времето кога ДПМНЕ на сила можеше да гради што ќе му текне, каде ќе му текне, без да води сметка за правата на граѓаните или за законските процедури. Уште се влечкаат по судови вашите партиски другари кои мислеа дека се над законот. Битола не сака да се врати назад во годините кога со сила почнуваа и никогаш не завршуваа проекти за кои се трошеа огромни пари, кои завршуваа во функционери или блиски до ДПМНЕ. Ги охрабруваме граѓаните на кои им се загрозени правата од багерите на Коњановски да побараат правна заштита. Градоначалникот да престане да ги заплашува и да врши притисок, да го почека исходот од постапките за денационализација, па нека гради не еден, туку пет паркови низ Битола.